Штип се гуши од непрописно паркирани возила, а од критичните места тешко стигнуваат и итните служби. Последен пример е случајот кога противпожарно возило заглави во населбата Сењак. Да, значи со тој проблем се сетуваме секојдневно. Исто при излезот од пожарната покрај кафичот тука, на лице место имаме проблеми со паркирани возила, а исто така и по тесните улици како Ивалова Дибар и како тие по тесни денвамто градско подрачје. Мислам дека е повеќе на совет на граѓаните затоа што имаат место во дворовите, а колите ги оставаат сепак на патот. Со идентични проблеми неретко се соочува и персоналот од брзата помош, бидејќи некои улици кои водат до неа се редовно блокирани. Вакви сообраќајни проблеми имаме често, па се снаоѓаме на сите можни начини, но времето за итните случаи не може да се надополни со ништо. Велат од Штипската брза помош. Како проблемот кој е се присутен да се реши? Сообраќајниот режим и контролата над него е работа на полицијата. Ние како општина сме задолжени само за обележаните паркинг места. Објаснија од општината. Од секторот за внатрешни работи Штип за потенцираниот проблем велат. СВР ги презема сите мерки за санкционирање на непрописно паркираните возила. Апелираме до сите возачи да не ги оставаат возилата на места кои не се предвидени за тоа. Велат од секторот за внатрешни работи Штип.